Па, чувството е прекрасно. Никош посреден у живот. За се она сега ќе зборам во прво лице еднина за тоа што знам све што имам пројдено во кариерата. Сум имал многу и успеси, меѓутоа многу и, ако се може да се каже, не успеси, меѓутоа секогаш сум верувал дека ќе дојде еден ден и ќе го остварам мојот сон. Го остварам мојот сон, прфе, се надевам не и последен, апетитите малце порасна. Мислам дека заслуживме титулата, бевме константи во текот на целата година. Како што реков и пред Final Four-от и пред четврт финалето, ова година, без разлика на играчкиот кадар, играме многу посигурно, по-добро, се запознавме, така да нашиот систем функционираше многу подобро, за разлика од лани, каде што иако бевме близко до титулата и ни се случи она што ни се случи, имавме малце, нашиот систем беше повеќе индивидуализиран, за разлика од ова година. Знаевме во секој момент на надпреварот и вчера и денес, што сакаме, како сакаме, бевме добро спремени за сите противници. Влогот беше голем, го освоивме. Сонот ми се оствари и стварно немам зборови друго што да кажам. Вчера исто беа поставувани такви прашања. Ние сме тим, имаме ние толку добри индивидуалци, така да на секој му доаѓаат своите 5 минути, секој го даде поединечно она што се бара од него. Го испочитува системот на игра, како офанзивно, така и дефанзивно. И имавме и срце, имавме многу и желба да освоивме, бевме многу предпазливи. Искрено да ви кажам, мал дел од нас, од нашите играчи, па и стручниот штаб, кој мирно спиел овие 3-4 дена, па не само овие 3-4 дена, и последниот месец за кој што го спремаме ОНФР. Меѓутоа, во животот све се исплатува и шампиони, нема друг збор и тоа е најважно. Не. Два пати сум бил најдобар стрелец, ми се деси мал пек, се повредив на почетокот на надпреварот, меѓутоа прва опција беше ова што ми недостигаше, сега е комплетирана колекцијата. Апетитите ќе растат и треба да растат, секогаш треба да се гледа позитивно и доколку се чувствува нешто дека се може, треба да се оствари, затоа нашите кариери се кратки. Животот исто краток и треба нешто човек што работи да се посвети максимално на тоа да за да го оствари. На крај крајава сакам да и заблагодарам на сите мои блиски пријатели, на мојата фамилија и ќе го спомнам и мојот татко кој е починат и овој медал му го посветувам него затоа што тоа е најзаслужниот за ова што ни го стои.